Читам бе ова, виде, Шара ја прогласиле за национален парк. Да. Да. Тоа се баш позитивни вести. Знаеш од кога се спремам да идам? Да бе, да, и јас исто. А знаеш што усвари ми текна? Сакаш да го пуштиме дрончето моје да снима горе? Па после ние у монтажа ќе се убациме, да не се качуваме сега. Леле, мрза, кај ти е младоста, бе? Не, ај најсериозно, сакаш да идеме? Ќе се сликаме, ќе се зезаме. Какво сликање бе, как ќе се сликаш таму по депонии, по ѓубре, по хаос? Се зезамо, топ форма сум, идем. Ма сигурен си, бара спремност. Добро де, еве, часовникот го носам, ќе измериме чекори догоре колку има, шо има, надморска висина. Се, топ ќе биде епизодата, веруј. Метичко планина не е играчка. А и ако идеме, ја би сакала малце да хајкаме, малку да се возиме со точаци, малку евентуално да тргнеме да се качуваме. Челендж акцептет, може, договорено. Абе јас сум шарапанинско дете, ти изгледа, не знаеш со кого си имаш работа, Ана, јас сум од тетово, пази. Топ. Добро сега, малце ми треба време да се спремам. После се пуштам како професионалец, нем гајле. Ме убети. Ајде, ќе одиме заедно, само да знаеш дека ова не е надпревар. Само одиме да се забавуваме, така? Да бе, да, ама и да го освојам врвот. Easy peasy, lemon squeezy. Ти оставам 3 дена да се спремиш. И ќе те земат пред зграда. Ајде. Ана ја познавам од кога знам за себе. Таа е машина за авантури. Дритан! Ана! Се изгубивме малце. Актери сме и двајцата, али никогаш не сме соработувале. Љубопитни сме, но секогаш за различни работи. Може, станите. Јас задволен, а тој со мапите во телефон. Истражуваме култури, искачуваме планини, посетуваме споменици, проаѓаме реки и езера, а дзиркаме и во занетчиски дуќани. Одиме на кул местенца за селфиња, рилсови, бараме нови перспективи на старите приказни. Од дома правец кон сите соседни држави. Чудесни луѓе, природа, култура, музика, традиција. Се е испреплетено како храната и вкусовите кои ги уживаме. Нова патување има место за сите. Возбудливи авантури кои секој треба да ги доживее. Добре дојдовте во нашиот отворен круг. Ова е Радиус. Ти кај стрнал вака наоружен? Пат, не сум тија некоја матерана, нели планот беше да се пуштаме по Шара? Да мо према од кај извади. Е па што да не сакаш да се возам со точакот на дедо ми, со понито низ Шара. Мора да си купам некој поспреман бајк, види. Карбон фрейм. Дали тежи 10 кила. Ај, влагај, ќе ми збориш по пат. Ти треба помош? Не, се снајдам са. Сум ти ја раскажувал приказната за името Папава шапка? Не, Не? ама имам некој чудно чувство дека ќе ми ја кажеш. При некоја посета на локалниот поп, ветерот му ја дувнал шапката. И тој погажал со прст кон врвот и рекол, па ене ми ја шапката. Ти текнува? И од таму, Конташ? Од тука е да, името Попова шапка. Еј, чекај бе, филм. Шо е? Шо забори? Остајши ти се, сум го заборавил шишенцето за вода што ми е. А знаеш убаво беше? Металик. Баш ка тактикал беше, ко од Bear Grylls. Да се вратиме? Викаш? А? Шара или Балканските Алпи. Незината приказна навистина започна од Алпите, како дел од Динарицкиот венец долг 645 километри, а
а завршува тука, кај нас, на кораб. Ако постои едно нешто во кое сме конкурентни во светот, тоа е дефинитивно природата. Планините и водата, тие се богатствата на нашата земја. А Шара, по овие параметри, е меѓу најбогатите. 220 врвови, 70 езера, реки. Планината ги чува овие богатства во секакви девизи. Еден од најголемите национални паркови во Европа, Шара е дом на 18 видови автохтони билки кои можат да се најдат само тука. А за пейзажот да е целосен, тука се наоѓаат и 147 видови на пеперутки. Оваа обавина будно ја чува окото на шарпланинецот. Шара е доми на дивиот балкански рис. За големината на планината говори и фактот што Шара се протега на териториите на 3 држави – Албанија, Косово и Северна Македонија. Легендата вели дека Тетово и Призрен биле еден град, сместен ни повеќе ни помалку, туку на небото. И при падот, Шара го поделила небесниот град на две – Тетово и Призрен. Три држави индивидуално одговараат за низината заштита. Косово најрано ја свати потребата, па уште во 86-та година ја заштити Шара. Албанија во 2011-та. Македонската борба за признание на Шара како национален парк започнува при крајот на 90-тите, кога двајцата ентузијасти, доктор Липчо Меловски и господин Метин Муареми, ја започна иницијативата за регистрирање на националниот парк. Регистрацијата дојде дури во 2021 година, со што Шара и официјално доби заштита од државата како најмладиот национален парк во Македонија. Кога човек ги бара чекпоинт точките на Шара, неизоставен дел е првомајското бачило. Мета и Ута, првата албанка која го искачила Монт Еверест, го замениле градот со планината и сега лете зиме живеат на Шара. Тие се професионални алпинисти, екстремни спортисти и планински водичи. Ја знаат Шара буквално од двете страни. Не покани да се најдеме таму. Здраво, живо. Hello, Uta. Mete. Медита, Дритан. We can mix languages if you like. You can speak Albanian with Driton or Macedonian with me or English, so we can all Also understand each other. With metal. Фоль пак, а ти збориш малце. So basically, I can see you are a very interesting couple. You do extreme sports. We're working from Shapka with extreme skiing. In the winter. In the winter with snowcats and In with the summer we do with more ski touring. guiding in the mountain. Hiking trips, biking trips, camping. We organize also sometimes camping with kids. A udhthoni ndonjëherë prej tek Jana te ana tjetër ose Po, shpesh kemi bo edhe vrapime malore, dhe me thonë kemi bo këto kalimet kufitare në mal. Kjo është diçka që na punojna edhe në turizëm, tentojna grupet që i kem. Me i bo, dhe më thonë, këto kalimet prej Kosovës në Macedoni edhe prej Macedonisë Kosovë. Për mu, për një kohë gjatë, unë thamë shpia jam më Shari, o dashnia jam e pare maleve. Edhe në gjitët e mija të para, si alpiniste, i kom bon malet e Sharit. Jo vetëm për faktin që, për bukurin që ka, po edhe për faktin e njerëzve lokal që jetojnë këtu, edhe kulturës, edhe djathit Sharit, edhe qenit Sharit. Dhe me thonë, ka gjithçka është një farë përmbledhje e kryt këtyne, që të bën me dasht malin, me dasht veten, edhe me dasht tjertë. We love the mountains. We enjoy everything they can offer us as long as we are safe. And by listening to them, we can actually be safe in them. So did the mountains told you to come and live here in Shapka? In a way. Yeah. I mean, Meto used to live here before as well. Okay. And now, since we are together, we spend quite a lot of time That's cool. in Shar. We both love Shar. We felt in love in Shar. Yeah. We even had a tattoo together, Shar. Yeah. Really? Mine is a bit higher. Yeah. Shara. But Shara. Shara and for me. How did you meet? As Uta said, we were both active in Or our in own Macedonia. sides of the mountains. She was in Kosovo, I was in Macedonia. Okay. Because I grew up
on Popova Šapka, my parents, they built a house in the 80s. Се залюбив во скијање, потоа полека и во планинарење и едноставно ми фалеше кога не бев тука, бидејќи ме интересираше што има и во Косово. Побарав да видам и кои So работи basically you нешто wanted слично. to pick on the other side Yeah. of the mountain to see what's going on there. I was Just interested behind. because it's the same mountain. But different and language. Different language. We are quite, I feel we are quite similar. Yeah. Like I feel all the countries in the Balkans are quite similar. Yeah. We speak the different language, and now we're trying to learn each other's language because we communicate in English. If we live Yeah. so close to each other, then we should know I mean, not just me and Meto, but any Everybody. other person should know each other's neighbor's language. Освен за нивната љубовна приказна, имаа многу што да кажат и за сирењето од биофармата на Джемел Джемаили и неговите браќа кои стопанисуваат со бачилото, каде 4000 овци кои пасат по чисти и зелени теписи се задолжени за производство на сирење, кисело млеко и урда. Која е мајата на сирењето, мајсторе Ангел Јовчев? Со 20 години искуство, човекот докторска дисертација може да напише. Сирење се овако прави. Ту се млекото там донесат стргите, ту се процеди, туримо маја и стои 2 сата, после го сечемо, туримо го тука. Значи сирењето се прави во 3 фази. 3 фази, да. Тоа сме рага правим, што се волја. А која е тајната на убавото сирење? Тајна нема тоа код. Зашто ќе имаш тајна? Нема потреба да Нема потреба од да тајна криеш. филозофија. Нема потреба да криеш, прави сирење добро. Тајната е тоа што овците јадат добра трева, што Тоа е го тоа, пасат, овците пасат се добро. даваат убаво млеко. Она чиста храна треба. Вие го работите со љубов, па да пробаме да видиме што значи најдобро сирење. Ова е младо сирење? Мало е. Ајде да пробаме. Ајде, изволте. Цело? Цело. Цело, твоето сега земе, ајде, цело е. Ова е најбоље сирење што го имам пробано. Сега ова е младо, а старото е стои во Не, старото тој тамо има малку. Има ли сирење таму? Ај. Колку е старо ова сирење? Тоа е 3 месеци. 3 месеци старо сирење. Ула, да сакаш да ја пробаш? Стони рати зима. Ај. Бачилото не инспирира мене и Дритон за следниот предизвик. Правилата се лесни. Тој што прв ќе успее да ги извади овците од трлото, ќе добие сирење за попат како награда. А лузерот ќе научи една важна животна вештина. Да видиме кој е болј овчар, ја или Дритон. Слушаш Bear Grylls? Ако изгубиш, ќе учиш да правиш млеко. Ана, не се пресенуваме пред време. Јас сум old school и ќе се служам со веќе докажана техника. Јас сум по дефолт представник на новата школа. За ова патување додов спремен, а бога ми и опремен. Го видов ова на интернет, мислам дека функционира. Сум видел дека е ова пракса во Нов Зеланд. Што мислите, кој ги молзаше овците? Без да не се засркнеш. Туристичките потенцијали на Шар планина чекаат да бидат отклучени. Еден од клучевите е во рацете на организацијата Масидонија, чиј основач е Александар Донев. Заложбите на неговиот тим се за еколошко и одржливо користење на природните ресурси.
одржлив туризам и во зимски и во летни услови. Добро дојавте на Шара. Добро, најдов. На какви проекти работите вие како организација на Шар планина? Конкретно на Шар планина сме делот од Вија Динарика. Вија Динарика е адвенчер коридор кој што поврзува 8 држави од Словенија па све до Македонија. Во Македонија практично е западната трансверзала од Љуботен па се до Охрид. И тоа е многу интересен концепт, кросбордер концепт, кој што ги поврзува овие држави, пошто како туристичка понуда за овој тип на туристи е многу интересен и многу баран. Има ли многу туристи што се бават со екстремни спортови? Доаѓаат ли? Доаѓаат, меѓутоа не е онолку колку што можеме да понудиме како дестинација. Затоа што тие се уствари туристите што нас најмногу ни треба. Знаеш, не ни треба тука мејнстрим некаков туризам да развиваме, затоа што, знаеш, мислам, види кај се наоѓаме, замисли тука да истресат два автобуси полни. А неодамна ја прогласија Шар планина за национален парк. Какви промени носи тоа? Гледам дрвосеча има ли или како? Види, има илегална дрвосеча, има секаде и тоа е најмногу заради тоа што локалното население нема некоја друга алтернатива и тоа е најлесен начин да заработи. Меѓутоа тука туризмот може најмногу да направи за такво нешто и затоа ако се развива туризмот на одговорен и одржлив начин, каде што локалната заедница е во сршта на туристичкиот продукт, тогаш може да се даде алтернатива и знаеш, и локалното население да се грижи за животната средина и да не ја оштетува. Зашто би доаѓале туристи ако ако дојдат тука во некоја пустина, ако све е уништено и слично. Да. Така да тоа е основата. И туризмот е стварно најдобрата алатка за да се заштити животната средина и од тоа да има и економски и социоекономски бенефити самото локално население. Не треба човек да е експерт за да свати од што живеат луѓето на Шара. Бројниот добиток и водата посочуваат дека сточарството и земјоделството се главните извори на заработка на овие 1800 метри надморска височина. Но експлоататори кои сакаат да заработат од природните ресурси има и овде. За големите индустријалци, дрвосечата е првиот чекор при подготвување терен за градба. Масовно се градат разни објекти, а дури и мали хидроцентрали, кои се сериозна закана за недопрената шарска природа. И не е само индустриската дрвосеча, туку и нелегална сеча и продажба на огревно дрво. И ѓубре, што од индустријата, што од туристите, што од локалното население, длабоко во планината во најзаштитените зони. Тие диви депонии завршуваат и во реките и во езерата на Шара. Го оставивме джипот и продолживме пеш кон нашата следна дестинација. Дритон тврди дека е експерт за преживување и познавач на природата, па ете сега се водиме по неговиот внатрешен компас. Да видиме каде ќе не однесе. Абе, Бер Грилс да не се изгубивме малце. Што ти, Ана, не се секирај. Бер Грилс е увек спремен за сите околности и ситуации. Аха, овде треба лево. Ево. Наваму. Сигурен си? Да. Види колку печурки има. Ви отвара апетит. Ова сигурно се јаде, а? Пајс да не се отраште, молам, нема да те спашавам сега. Да, се јаде. Сакаш малце? Неќем, фала.
Добар си. Ти да не лапна нешто? Кидаме по болници? Се шалам, го најдов патот, ајде. Шо броиш? Тоа што гледаш, Ана, го местам шаторот. Што ме гледаш? Оди собери ти некое дрвце, собери да запалиме оган овде, еве ја имам камења овде. Таман пред да не стемни, ајде. Ој национален парк е оде ке уапсат со се шаторче во твоја копале моган. Дај бе малку дух, survival. Имаме резервација у хотел. Имаме и за јадење. Па и овде имаме и за јадење, за спиење. Еве, сирење имаме од бацилото. Печурки види какви најдов. Ти направам некој омлет. Ја не ќам да се отрујам. Ако сакаш да дојдеш да си спиеш у хотел, супер. Ако не ќеш, Што би направил царот? I'm Bear Grylls, and now I'm sharing my own ultimate survival tips. Look, Абе, обично не би одбила ваков предизвик. Ама мислам дека треба малце да ојача, да се очеличи. Јас овде на планина дојдов спремен. Сериозно си ја сватив работата. Ги изгледав сите епизоди од Bear Grylls и можам со леснотија да се справам со сите околности, со сите ризици. Веќе 35 минути сум овде. Преживувам на тоа што го најдов во шумата. Фунги. Може има 100 грама. Сосема доволно за да преживеам. Слушам некои звуци слушам. Може е тоа лисица или рис. Ти спиеше? Да, спиев. А, благај се те носам на едно супер место. Заинтересирани да дзирнеме каква е шара од другата страна, воздушната линија не носи до најблиската точка меѓу Северна Македонија и Косово, селото Рестелица. Но за тоа како изгледа најголемото горанско село по бројот на жители и површина, моравме да ја качиме, спуштиме, па повторно качиме шарпланина преку Тетовско јажинце за да стигнеме на надморска височина од дури 1800 метри и каде денес живеат околу 4000 луѓе. Бурек имате? Има. Со денари може да платиме овде? Со денари? Со денари. Може, бе, зашто Поблиску сме некај Абе, сме. може, гајле нема. Ајде, сакаме бурек. Дај ни едно со сирење, едно со месо. Многу ни се по 3. Колку сме должни? Още дојделе преку планина, буре.
Од долу дојдовме, од Јажинце. А не можеме да се качиме нагоре, така? Може, да идеш дома, за Маврово. Фала ви многу. Ајде, поздрав. Чао. Сме можели и побрзо да стигнеме? Како бе? Малку е изненадувањето дека плативме со денари, се разбравме на македонски, каснавме од надалеку фалениот бренд, па и алтернативен превоз ни дадоа. Не пречека Ресим, локален новинар и диџеј, кој преку радио Рестелица секое утро ги буди гораните. Ова село е сточарско и ова село е на крај на тромеѓа на Македонија, Албанија и Косово. Горанци, значи ги има свекеде, има тука една голема разлика горанци и горани. Ние сме еден народ од 17 или 18 села овде кои живееме во општина Драгаш, горанци, а иначе подручје горани и горанци, сега политиката не одвоила на горанци и на горани. Тука си е голема разлика, а ние сме исти. Како да речем сега, ако сме ние двајца брача во една куќа, еден иде на горани, значи интегрисан во косовско друштво, еден на горани си интегрисан во некоја друга држава. Горанци се, кратко одговорено, луѓе кои ги сакаја сви, а управо никој не ги сака. Наше село исто се разликува ова село од другиве села од гора. Можете да видите мушкарци на една страна, женски на друга страна, не се меша ништо тија во нашето село. Че во вашето село не се мешаат мажи и жени? Не се меша, свакој свој смер, свој правац. Дали по традиција мажи и жени не се поздравуваат? Па може да се примети, јас сум ризикувам на ке вас да се поздравим, али ви пак као мусафир, као гост, не ќе ме карае. Па тогаш е со мене се ракуваме. Па може два пати со тебе да се ракуваме, а едно со тебе. Фала puno. Расталничани живеат од сточарство и од мали локални бизниси. Продаваат во Драгаш, Призрен, Приштина, Гостивар, Тетово и Скопје. Помладите им се иселуваат, а возрастните останале да раскажуваат приказни за муслиманското население кое зборува македонски. Ова ни го раскажа Хикмет Джинџо, локален градоначалник. Добар ден, добро дојдовте. Добар ден, добро ве најдовме, како сте? Јас сум Дрито. Вие како сте? Јас сум Хикмет. Јас сум Ана. Од кај сте? Од Скопје. Баш од Скопје? Од Скопје. Драго ме. Сте дошле вие во најголемо село во Косово. Така. Оја село се вика Рестолица. Оја село е гостопримливо, поготово така се гледа. за скопјанци. Што пиете вие, какво сокче? Пошто сте прашале, оја е природна малина, природна. Конобар понуди пријатели, понуди гости, што ќе се напијат. Сладканицата се вика брки, така? Ако ви треба заштитно лице, јас сум тука со брковите. Овој смоте брковите. И тука ќе стојам. Сакаме по едно сокче од боровница. Може одма. Фала. Вие што работите овде? Многу работам, а иначе сум просветни радник, учител тука. Уедно сум и градоначалник од овоја село. О, каква чест. Каква среќа да се најдеме. Па слушај, кога ќе крене човекот со добра намера, со добар ниет, нема проблем. Увек ќе биде добро. На здравје. На здравје. Сокче убаво. Од која страна сте дошле? Ми имаме... Ние дојдовме од другата страна на Од Шара. Јажинце. Јажинце. преку Јажинце. Имате поблиско овде сега отворена граница која била вековима отворена. Горе Стрезомир, па била после рат затворена, ама сега ние сме успеле сезонски да биде отворен премин. Сезонски И сега е отворен. Со нашата страна сме направиле асфалт ние и очекуваме сега од вас македонци. А ие шиптар ти? Шиптар јам. Баш шиптар? Шиптар јам. Браво. Кај е? Ја му не ме прејавде пред Тетовас. По? По е тој шкуп. Кто е на кој шина, гад? По. Тетова, еве гостивари, ждојав, курукон пазари на прејчат шати. Ке ни шкун Тетов? По Тетов гостивар, ке ми шит дјад. Дјад? Дјад, по. шуми. 80-та година сум студирав во Скопје, разредна настава. Еве тука имам еден документат. Добар брк. Да не мислиш само ти, имаш бркове, конкуренција. Оригинал. Мој шиптар. Каква е оваа Рестелица. Село на мешани јазици и култури, но со една константа.
фолклорот. Градоначалникот Хикмет рече дека браќата Мушка се најпознати музичари овде. Тие се најзаслужни што изворната горанска музика се уште живее. За нив, Шара е најголемата сцена. Пред очи ми шарпланина и кај нас и свечина, од све стране глас се чуе, од шарчење песме пуе за далечне гурмечи. Ей, шарпланино, висока планино, sve što go imaš, mene mi je milo, mene mi je milo. Omčana čege pesme puje, za dalečne gurmečije, šarplanina sve nima, sve otišnemo tuđina, sve otišnemo tuđina. Ej, šarplanino, visoka planino, sve što go imaš, mene mi je mi. Офроуд граница само спомни. На надморска височина од 1800 метри, блиску врвовите на Шар планина, по нов асфалт, за 20 минути се стигнува до граничниот премин Стрезимир, Рестелица на кораб. Ке ве пречека гранична полиција од двете држави, со двете возила едно до друго. Ке си запишат на лист хартија кој влегол, излегол и потоа влегувате во рели стазите на македонската страна во густа шума, покрај Радика. И преку Трница до Гостивар. А ако се асфалтира и од кај нас, ќе се стига за 45 минути. Најубавото го чувавме за крај. Последна дестинација. Лешница. Постојат уште 72 езерца распрскани на секаде по планината. Скоро невозможно е сите да ги посетите. Уште едно нешто што е практично невозможно. Да го убедам Дритон да влезе во водата. Победник на предизвикот е тој што ќе влезе и издржи во водата подолго од 5 секунди. А за поразениот, добра казна, да го исчисти ѓубрето од планината. 1, 2, 3, 4, 5. Браво, царе, прав љубител на природата. Ајде ти помогнам и ја. Му се придружувам на Дритон, затоа што не треба да има предизвик за да почнеме да се грижиме за животната средина. Планината те инспирира да се грижиш. Таква е Шара. Пейсажите и се паметат по боите кои постојат само овде. И си велиш, кои би биле ние без неа, без тие планински врвови кои го допираат небото? И не е доволно само да се има документ дека Шар планина е национален парк, туку грижата треба да биде секојдневна, системска и општествена.
овде шарпланинецот никогаш не лае без причина. Но дали има некој да го слушне неговото ехо? Трансплантирана машина за чукање, до сега не типкал љубовно писмо. Ова трансплантирана машина за чукање, до сега не типкал љубовно писмо. Чукам по старите возбудени дирки, приближно 90 удари по минута. Чукам по старото механичко срце, пулс, масажа, адреналин. Пулс, масажа, адреналин.